ластови крла, одзаде вти трешта, од нас сме вти. Дојдете, видете, кловнови бидете, желби отклучете, гегови учете. Дојдете, видете, кловнови бидете, желби отклучете, гегови учете. Ова е борилиште, ова е лечилиште, ова е за кловнови супер училиште. Вријам од асови, ечам од гласови, грмам одзаде вти, трештам од насмевки. Дојдете, видете, кловнови бидете, желби отклучете, гегови учете. Дојдете, видете, кловнови бидете, желби отклучете, гегови учете. Иги! А? Иги! Да. Дојди ваму, Иги! Кажи ми што? Ајде. Кажи. Иги! Што е ова? Кажи. А? Знам. Што е тоа? Ти си кројач и протнуваш конец низ игла. Точно, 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 точно. Добро, ајде играме нешто покомплицирано. Ајде, баш интересно. Да се обложиме. Важи. Ќе погодуваш до три пати. Важи. Ако погодиш, чоколадо. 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 Леле, колку сакам чоколадо. Ајде. Ајде. Што е ова? Кој? А, сватив, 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 готово, готово, сватив. Ловиш пеперутки. Сватив. Погрешно. Играм тенис, 1-0 за мене. Добро, де, човек може да погреши. Така е. Ајде пак. Ајде. Што е ова? Сваќам, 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 сваќам. Свириш на мандолина. Сваќам. Не, погрешно. Свирам на бенџо. 2-0 за мене. Добро, бе, човек може да згреши, добро. Ајде, ајде пак, ајде. Внимавај сега. Ајде. Сваќам, сваќам, Мешко, сваќам, готово, готово. Вака, значи. Значи, ти си дојде во својата зграда, А? си дојде пред лифтот, си застана пред лифтот и се поздрави со соседката Маре. Лифтот дојде, си влеговте заедно во лифтот и ти ја запраша: „Соседке, на кој кат одите вие?“ И таа ти рече: „На трети.“ И ти го стисна копчето за третиот кат и тргнавте. Одевте, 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 дојдовте на третиот кат, ја поздрави, таа си отиде, ти остана сам, го стисна копчето за шестиот кат, продолжи, стигна на шестиот кат, дојде пред твојот стан, го извади клучот од џебовите, отклучи вратата, влезе внатре и почна да се бакнуваш со жена ти. Хе-хе, погрешна. Со сестра ти? Не, не, не. Па со кого? Почнав да се бакнувам со својата девојка. 3:0 за мене. Добро, де, добро, ама човек може да погреши. Е, така е. Може. Ајде играме пак. Ајде. Ама сега јас да покажам. Ајде. Ајде, во чоколадо? Чоколадо. Чоколадо. 3:0 за тебе, значи. Да. Внимавај, Мешко. Што правам јас сега? Ич, ич, ама е просто, знам. Е, просто и глупаво. Играш тенис. Не, туку пинг-понг. 3:1. 3:1. Добро, 3:1, ама за мене. Добро, добро. Човек може и да погреши. Може. Ајде. Внимавај сега. Ајде. Што правам сега? Знам, знам. Многу глупаво. Знам, свириш на клавир, ова, на мандолина. Не, не. Не. На бенџо. Не, не, туку на гитара, Мешко, на гитара. 3:2, Мешко, 3:2. Па човек може. Маки, бе, маки, бе, па гледаш, не можам да се концентрисарам. Да. Ајде, може човек да погреши, не? Да, да, да. А внимавај сега. Ама 3:2 за мене. Добро, де, внимавај сега. Готово, готово, знам, знам. Знам, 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 знам. Е, да ја скратам приказнава. Значи, ти дојде до лифтот, Да. констатира дека лифтот не работи, се качи до шестиот кат пеш, Точно. констатира дека ти ги нема клучевите, си ги заборавил пред лифтот, се симна, ги најде клучевите пред лифтот, се влезе во лифтот, лифтот работи сега и се качи до шестиот кат, го отклучи станот, влезе во станот и таму почна да се бакнува со жена ти. Не. Не ми е жена. Не. Како не со жена? Не, не. Со тетка ти? Не, не, не. Со сестра ти? Не, не ми е ни сестра. Знам! Што? Да. Знам. Почна да се бакнуваш и да се гушкаш со својата девојка. Не, Мешко, не. Туку со твојата девојка, Мешко, да. Како со мојата? Па добро де, човек може да згреши. 3:3, Мешко, немој да се лутиш. Па, ај. Мојата девојка. Па, Мешко, немој да се лутиш. Сите на своите места, продолжуваме понатаму. Еј, каде, каде, еј? Па рековте, одиме понатаму. Реков, одиме понатаму, тоа значи продолжуваме со наставата. Налево! Зурли трештата сред цел. Тапан бие рум дум дум. Млади моми и ергели. Доде ора бијат. Рум дум дум, рум дум дум. Тишина! Бидејќи ништо не запомнивте, ќе мораме да се вратиме на самиот почеток. Значи, се од почеток. Час први. Што е тоа кловн? Кловн. Кловнот е ансамбл од повеќе елементи составени заедно, кои тешко можат да се дефинираат со прецизност. Да, браво, точно, браво, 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 тоа е. Кловнот мора да биде циркузант и да знае се да прави. Така е. Се. Треба да знае салто мортале, Да. треба да знае да свири, Да. да паѓа и да се заљуби. Добро е, добро е. И треба да знае да ги насмее луѓето. Точно, точно, се е точно. И на крајот на краиштата треба да знае разни што? Песни. Мишко глупче еден, треба да знае разни трикови. Трикови. Внимавајте, внимавајте. Внимателно внимавајте. Имаме три празни цилиндри. Жолт, црвен и зелен. Празни се. До нив имаме три шишиња во исти такви бои. Ќе ги покриеме шишињата со цилиндрите. Еден, два, три. Следува мала магија. Да. Чирибу чириба, атара патара, еден, два, три, шишето се скри. Оп! Па! Оп! Нема шише, нема шише. Нема шише. Да видиме следното. Оп, оп. Нема, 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 нема шише. А сега ќе ги вратиме шишињата. Пак мала магија. Внимавајте. Еден, два, три. Атара патара, чирибу чириба. Опа! Оп! Првото шише. Оп! Еве го! Второто шише. Оп! Третото шише. Браво, Димитре! Браво, Димитре! Дали запомнивте? Не, не. Воопшто не е тешко. Не е тешко. Мој трик го знам и јас. Еве вака. Сега настапува најпознатиот магионичар Хаудини Димешко. Да, да. Имаме три празни цилиндри. Црвен, жолт и зелен. Имаме и три празни шишиња. Да. Внимавајте и добро гледајте. Оп! Оп! Така. Мала магија? Мала магија, ве молам, Чамичето. Може, Мешко? Да. Еве, повели. Благодарам. Значи, имаме чирибу, чириба, атара, патара, матара. Повелете. Да. Е, сега, немаме шишиња. Имаме само празни цилиндри. Еј! И скршени шишиња. Аман, бе. Што е ова? Ајде, бе. Со кого работам јас? Абе. На кого му држам час? На кого? На кого? Шш, срам да ти е. Така да знаеш. Доста. Доста, доста. Слушај вамо. Денес на Соња е роден ден. Happy birthday to you. Сакаш ли Соња да ја израдуваме со еден вистински убав роденденски подарок? Ај, одлично, ама немам ниту динар. Без пари, бе. А. Со чириба, чирибу. Како? Лесно, чириба, чирибу. Гледај ваму. Гледај сега овде. Чириба. Чирибу! Е, ете така. Гледај ваму сега, Мешко. Дај ја шапката. Ете така. Зошто? Па, во нешто мораме да ја правиме тортата. Ја, ја, па шапката да ми биде после како... Ја, како не? Бре, бре, бре. Еве, мојава ќе ја земеме. Ај. Може? Може. Може. Гледај ваму сега, Мешко, и учи. Во оваа шапка треба да ставиме една лажица брашно, две лажици брашно, три лажици брашно. Една лажица шеќер вака протресен, па уште една лажица шеќер. Па ќе ставиме малку маргарин за тестото убаво да фати. Аха. Штап. Готово. Гледај ваму, Мешко. Ќе ставиме малку млекце. Малку, Па уште малку млекце. Најважното, Мешко, гледај ваму. Јајца. Оп, па уште едно јајце, стручно кршено. Оп, готово. Готово, Мешко, две јајца. За двајца. Потоа ќе ја земеме лажицата каде, еве ја ово. Сето ова убаво ќе го промешаш. Аха. Ен, два, три. И сега доаѓа најважното, Мешко. Чириба, чирибу! Ете, Мешко, чирибу, чириба, оп, тортата е готова. Шапката, гледај во шапката, нема ништо. Овде нема ништо, овде е торта. Леле. Не. Да не пипаш. Ова е за Соња. А ти ако сакаш торта, направи си сам. Ништо полесно. А, ќе можам ли? Оп, можеш, Мешко, можеш. Шапка имаш? Имам. Е, стави ја шапката овде. Спреми се. Види вака. Брашно. Брашенце. Охо, три лажици. Добро. Уште малку, уште малку. Добро. Добро. Сега, шеќер, Мешко. Шеќерче, леле, ситна, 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 шеќерче, добро. Мешко, маргарин. Маргарин. Шлап. Опа, шлап, шлап. Добро е. Млекце. Млекце, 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 млекце. Одлично. Лажица. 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 Јајца, Мешко. Јајца. Уј, добро е, буч. Уште едно јајце, Мешко. Бе, држи го да не побегне. Оп. Добро е, сега сето тоа. Да се Про, про, про. Промеша. Промеша, добро е. Дај ми уште малку млекце да ти. Брашно уште малку. Брашно, брашно. Млекце, млекце, млекце. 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 Повели, Мешко, млекце. Млекце, млекце, млекце. Така, добро, добро, добро. Е, види ваму, Мешко. Сега Чекај, чекај, добро да промешаме. Ама сега е најважно. Чирибу, чириба, магијата да биде силна. Аха, аха. Чирибу! Чириба! Атара! Патара! Оп! Ме гледаш, те гледам, погледот не гасне. Ај кажи ми, молам, како се расне, како се стигнува до таван, до гранки, до сиво небо, до ѕвездени дланки. Замижи, мижи, замижи, мижи, молкот се плете, гласот се движи. Замижи, мижи, замижи, мижи, молкот се плете, гласот се движи. Тајните се гнезда красни, ќе ги допреш сега расни, сѐ што однапред се знае, не стоплува и не сјае. Замижи, мижи, замижи, мижи, молкот се плете, гласот се движи. Замижи, мижи, замижи, мижи, молкот се плете, гласот се движи. Сѐ ти кажав, сѐ ми кажа, сега хајде, стој на стража, пази ветар да не шушне, нос низ врата да не мушне. Замижи, мижи, замижи, мижи, молкот се плете, гласот се движи. Замижи, мижи, замижи, мижи, Мокот се плете, гласот се движи. Мешко, еве, земи ја тортава, ќе ја однесеш на Соња, ќе ѝ го честиташ роденденот. Немој случајно да си каснал некое парче. Ако те покани, ти ќе кажеш: „Не, благодарам, пред малку јадев, не сакам.“ Разбираш? Што мислиш ти, толку сум лаком. Ајде, ајде, те знам. Нема да пипнам. Ајде, ајде, побргу. И бргу враќај се. Оди. Само малку да ѕирнам, леле. Не е лоша. Само сигурно не е вкусна, а? Ајде да каснам едно парченце, колку да ја пробам. Здраво! Готово! Готово? Задачата е извршена. Тортата е предадена. Сигурно. Сигурно, сигурно. Славеничката ја лапна. И не ти даде ниту едно парче. Да, замисли, ниту едно парченце не ми, сѐ сама изеде. Ниту едно мало, малечко парченце. Ниту едно мало, малечко парче. Е, добро е, Мешко, собирај парталите, бегај да бегаме, ајде. Зошто? Абе, како зошто? Затоа што Соња го сака Игор, разбираш? Па каква врска има тоа со тортава ми? Абе, каква врска, кога ја правев тортата? Не. Истурив во тортата половина шишенце рицинус. Е, по 5 минути рицинусот ќе почне да кркори во цревата, да делува и Соња ќе почне да бара една просторија ако стигне на време, разбираш? Леле. Е, леле, мајко! Не грижи се, не грижи се. Знаеш колку ќе биде смешно? Леле. Замисли ги. Соња и Игор си гугаат, си гугаат. Леле. Ама, сега, слушај. Трчај во веце. По 5 минути. Па гу, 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 гу. А, трчај во веце, леле, разбираш? Дади, а како може да се спаси? Е, па никако, ако ја изела тортата, гарантирам, провев на цревцата, леле, разбираш? Леле. Што ти е, Мешко? Леле. Слушај, Мешко. Леле. Да не си каснал ти случајно некое парче од тортава? Леле, леле, па малку, малку. А на здравје! Леле! Мајко! Тишина, ред, дисциплина, мир! Сите на своите места, одиме понатаму. Да. Тема на денешниот час е ресторан. Јуху! Тишина! Значи вака. Еден многу убав и шармантен гостин, то ест јас, влегува во еден ресторан, каде што вие што го? Го јадеме. Каде што го служите, јасно, глупчо? Го служите, јасно, глупчо. Тишина! Одиме понатаму. Дади ќе биде шеф на ресторанот. Oui, monsieur. Мешко и Иги ќе бидат келнери, а Сончето ќе биде готвачка. Значи, почнуваме! Налево! Зурли трештат на сред село! Топан бие рум дум дум. Млади моми ергани! Да те оравија! Рум дум дум, да рум дум дум, да рум дум дум, да рум дум дум. Маки. Маки. Oh, bonjour, monsieur, s'il vous plaît. S'il vous plaît, enchanté, je te donne, c'est vrai. Champs-Élysées, малку, да. Qu'est-ce que vous voulez? Што сакате? Јас би сакал нешто да лапам. Garçon! Да, garçon. Vite, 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 vite. Menu! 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 Menu de notre maison. Hors-d'œuvre froid. Tartare beefsteak. Consommé, potage de tomates. Ça, c'est les spécialités de la maison. Voilà. Escalope de veau. Tournedos Rossini. Chateaubriand pour les deux personnes. Allez. Un, deux, trois. O sole mio, ti voglio bene. Да. Може. Последното. Голо гравче. Да. Голо гравче и осум парчиња леб. Не треба. Дете! Гол грав! Кај се моите девет парчиња леб? Дете, дај пола фурна леб. Да. Тазе? Тазе. Добро. Можеби не ви е доволно солено. Да. Може. Вака малку сол. Е, уште малку да си посолите. Е, така. Добро е. Дете! Да, повелете. Е, сега би сакал нешто за десерт. А, десерт може. Да, пардон. А, десерт! Десерт! Што е ова? Spécialité à la maison, dessert, surprise à la Dadi. Пријатно јадење. Благодарам. Spécialité à la maison, surprise à la Dadi. Јас сум професор педагог Сила, ме знаат сите, и Соња и Лила. Пишував, читав секој ден и час, ко фоноскоп плика мојот глас. Работи, учи, не такне кал, да не бидеш пишман, да не ти е жал. Работи, учи, не такне кал, да не бидеш пишман, да не ти е жал. Ве учам, советувам, за вас се грижам, пред вашите итрини молчам и мижам. Со моето знаење во вашата глава ќе бидете среќни, ќе сеете слава. Слава!